Здраво, момче, девојки и дечиња. Добро дојдовте уште едно мое ново видео. Ајде ти имам болјачето. Е, така ти кога ќе се наложиш да снимаш видео. Денеска ќе снимам видео како јас сум во подрум. Само да запалам свеќава. Валја ќе почнем да говорим. Значи, саатот се моментално е 7:10. Татко ми не знае дека сум у подрум. Треба да земам свеќа со мене. Значи, саатот е 7:10, а татко ми уште не знае дека јас сум у подрум. Радиото е уклучено, а он сега легна малце да одмори и ми остави упалјач. Да му реков, деме ќе правам какао, а он сега спие. Така да сега ќе седиме у подрум некои 10 до 15 минути. И ако тато осети дека сум у подрум, ќе биде јако, ама ако не осети, ќе биде успешно видео. Та сега затоа земам свеќа, бидејќи ништо не се гледа, ништо не е осветлено. Не е светло, само радиото е пуштено. Сега моментално не гледам ништо кај ќе можам да седнам и ред други работи, али еве фотељата. Ќе седнеме на фотељата. Така. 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 Ставајќи го. Ќе го вака ќе ти панам цела свеќа. И кај да ставам, брат? Пожар ќе направам вака. Ја ставам свеќата. Ја ставам свеќата, овдека е свеќата. Така да, ово не знам што ќе се дешава во видео. 7:12. А тука тоа што е? Тоа е лексан стаен, за кога ќе дува ветер, да не влага вода и ред други работи. Не знам, ќе видиме што ќе се дешава. Само да земам свеќата со мене. Значи, не знам што ќе се дешава во ова видео. Значи, ноќно видео е. А татко ми уште не знае дека сум тука. И ако дознае, ќе биде многу интересно. Ќе ме фати на клоци, значи татко ми спие, а саатот е 7:10, а јас имам на рок најмалку 2,5 сати да го ставам видео. А ако не го ставам, значи тато ме фатил и ме натерал да го извршам. Бидејќи тато нејќе да му се чепка по подрум, али тоа што е, ние и Кристијан е таков како што е, хиперактивен паргав и наетлив. И тоа што го наумил, тоа ќе го направи. Сега малце ќе станеме, да видиме што работи има по подрумов. Стој, брат, стани мало. А, да, а сега валја нема да ми падне, брат, и да направам пожар. Значи, свеќата е тука свети. Значи, овдека држи имаме као улје за точак. Имаме ова за штикер што е бум. Имаме чекан. Така да. Не знам што ќе се дешава во ова влогче. Само знам дека е ноќно време и сега пополека сите си легнуваат. Тоест не си легнуваат, одмараат, дека е викенд, а ќе го снима видео. Така, а сега ќе ја земам свеќата вака, нема да ја земам така. Бидејќи така ќе ми се изгаси, свеќата е кај мене. И сега, уште струја да ми снема, уште тоа ќе биде перфектно, пошто ако ми снема струја, ни видео ќе има, ни интернет, ни ништо. Така, гледај, колку сам имам на ризик. Така патот не ми е осветлен. Јас со свеќата го осветлувам некако. Така да. Не знам што да ви кажам. Значи, пред 2 сати, па да си седнам. Пред 2 сати врнеше дожд, а сега дува ветер надвор и не знам стварно што ќе се дешава. Само знам дека ова ми е едно од најлудите видеа што сум ги снимал и ќе ги снимам. Така да, видео ќе се вика неколку минути, не. Влегов во подрумот на мојот татко без он да знае. Тоа ќе биде насловот на видеото. А што и како ќе се дешава, не знам, бидејќи видеото таму има јажиња. Тука има едно куферче со алати. И само среќава ми нешто ми свети, иначе ја немам блиц. Другиот телефон ми е горе у соба. И ја многу спонтано испадна видео, ја не очекував дека денеска ќе влогам и дека ќе се дешава ова. Али, да, брат, свеќава ме отри, брат. Не, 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 не. Леле, ако се изгаси, брат, свеќава, знаеш колку ќе ми е интересно? Пошто упалјачот не се сеќавам кај сум го оставил. Животна станица, во град со латина, дај ми мут, но ми е кул, јас сум луд, ти не би луд. Така да, друже, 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 друже. Па, да, друго не сме чуле. Така, друже. Значи, сега не знам што ќе се дешава. Свеќата е овдека, нека седи. А јас телефонот ќе потпрам на ова. Валја колку толку ќе ме гледате, брат. Ме гледате, ме гледате. Така, не знам што ќе се дешава во ова видео. Се молам тато да не се од спиење и да не се деси скандал. Бидејќи ако се деси скандал, ќе биде многу интересно. Така да не знам што да радим, што е ова. Значи, друже, тука има се и сешто. А јас натака ништо не е осветлено. Цело видео го терам со свеќа. И мислам дека имате. Иде некој. Чим тропаат горните скали некој. Валјда не е тат. What the. Да имам железо да ве тучем. А, бом. Стој. Нема везе. Морам да сум тивко колку толку за тато да не стане. И тоа е тоа. Само дека ќе ви се заблагодарам, значи, за сите што сте останале до крајот на ова видео. Бапнете си лајк, бапнете си сабскрајб, бапнете си шер на каналов, заследете ме на Инстаграм, едноставно Томович 808. А ние можеме пополека да се враќаме на крајната дестинација со ова видео. Сини јарко сунце за Косова, не да му те земју нема ничо. Свиче Срби кај Уафичи, за крст части на Косово ичи, да одбране земјо благодатно, за крст часни слободу златно, од Крушевска денананија, Дубровника кина невесиња, Савале лончана и шаре, кличе срце на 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 на, докечи, доке дечана, Грачаница и да диве стана, не да моте врасло Косово, најсветие поле Србиново. Значи, момци, девојки и дечиња. Не, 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 не се гаси. Тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се допадна, оставете си лајк, сабскрајбче. Јас сега идам да вечерам, бидејќи ми се јаде. А и треба да пијам бедоксин, бидејќи не сум арен со грлото. Така да се гледаме во наредна прилика. А до следно видео. Peace, bro. Животна станица, бункер со латина. Светлата се гасат, светлата се гасат. Светлата се гасат, светлата се гасат, се гасат. Like I hide and see you. I see you. Where are you? Не ти кажувам. Не, Грени, не ме гледаш. Се гледаме во следно видео. А до следно видео, peace, bro, ве сакам, едноставно, момче. Пазете се од корона. Ја.